Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, продолжува со реализација на реформите со кои се унапредува социјалната заштита и условите за работа на стручниот кадар. После покачувањето на платите во градинките за 16%, односно над 3000 денари, растат и платите на социјалните работници и останатите даватели на услуги во секторот социјална заштита, и тоа за 22%, односно за 4364 денари. Зголемувањето на платите е направено согласно Законот за социјална заштита и со него се опфатени 1170 од вкупно 1531 вработен, или во проценти 76,5%. Оваа влада останува посветена на унапредувањето на социјалната заштита и враќање на достоинството на професијата социјален работник, па затоа во месец септември со Законот за вработените во јавниот сектор следува уште едно зголемување во висина од 5%, со што вработените во секторот социјална заштита ќе имаат за 27% повисоки плати. Работиме за обезбедување квалитетни услуги кон граѓаните во современ систем на социјална заштита, со цел овозможување способност за справување со социјалните ризици и функционално живеење. Во контекст на тоа е и новата социјална реформа, која почна да се применува на почетокот на оваа година и со истата се зголеми износот на социјалната парична помош, односно воспоставувањето на гарантиран минимален доход, се зајакнуваат капацитетите на центрите за социјална работа, се овозможува развој на социјалните услуги на локално ниво и се зголемува опфатот на корисници на детски и образовен додаток со цел извлекување на ранливите категории од сиромаштија. Со активирање на овие лица и можност истите да се вклучат во пазарот на трудот, се очекува да ја намалат стапката на сиромаштија од 21 на 18%, а јазот на сиромаштијата за околу 40% и истото како резултат се очекува да се види во 2021 година. За нас, зборот важи.